Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Навиките на публиката се менуваат. Публиката, младата посебно, мигрира комплетно кон преносни, кон мобилни уреди, кон мали екрани, кон навики, да ја гледа содржината што ја сака тогаш кога сака, а не тогаш кога ќе му ја понуди некаква уредувач, некаква редакција или некаква медиумска куќа, што значи дека во најголема опасност е линеарната телевизија, како што ја знаеме. Значи, еден програмски сервис, кој што однапред дефиниран распоред на емитување на програми поделени по жанр или по други критериуми, во кои што гледачот не може да интервенира. Тоа до сега, благодарение на развојот на кабелска телевизија и на понудата на секоја кабелска телевизија ти нуди стотина, во просек некој 40-50 програми, тоа до сега компензиравме со тоа што шетавме низ каналите, додека не ја најдеме типот на содржина што сакаме да гледаме, не точно специфичната содржина што сакаме да ја видиме, меѓутоа интернет, можноста да се складираат серии, содржина, документарци, што сакате, и до нив да се пристапи преку пребарување, го менува и тоа. Самата активност кај нас, ние немаме, например, Netflix уште не е доволно раширен кај нас, иако веќе може да се гледа, меѓутоа други такви сервиси, кои што ви Hulu, сервисите на Amazon Movies, затоа што и Amazon почна да, нели, да продуцира своји серии, Yahoo почна да продуцира своји серии, така што луѓето што сака да дојде до квалитетна содржина, пред се тука зборувам за играна или документарна продукција, не е нужно за вести или за дебат или за тоа што е на нас, што се занимаваме со овој бизнис, веројатно, односно со следење на медиумите, пред се од таа нивна информативна, или од аспектите на слобода на информирање, слобода на изразување. Меѓутоа, тој пристап до содржини е олеснат и сега секој може, како што вообичаено станува и сака, да пристапи до она содржини што ја сака во моментот кога сака и во моментот кога не го му е најдобро. И во таа смисла, линеарната телевизија тешко дека ќе може да обстане како таква. Она што најверојатно ќе го имаме се некакви, како се кажа, депозитари, огромни бази со содржини, со кои што ќе раководат, предпоставам пак тоа ќе бидат медиумски компании или компании што ќе занимаваат со производство на содржини, до кои вие најверојатно ќе платите нешто, за да можете да погледнете омилената серија или омилениот документарен филм или било што. Друго прашање е како ќе се одрази тоа на една од основните функции, нели, на телевизијата, тоа е да ги известува луѓето. Ги спомна изборите сад, го спомна Брекзит. Од оно што може да се прочита, изгледа дека поддршката на најголемите медиумски куќи во сад на изборите, нели, Трамп победи, нека му е честито, е дека поддршката од најголемите медиуми за Хилари Клинтон, нели, всушност одиграла негативна улога. Затоа што гласачите на Трамп, меѓу другото, го сметаат и медиумскиот систем американски за дел од тој политички естаблишмент концентриран на Вашингтон и евентуално на Нью Йорк, како центри на политичката и економската моќ во САД, така што и телевизијата Трамп и пред него Обама, значи сите предпоставки велат и сите анализи велат дека победиле благодарение на социјалните медиуми. Семенуваат начините на влијание. Фейсбук денес, односно тоа што твоите пријатели или пријателите на твоите пријатели на Фейсбук, тоа го покажуваат искуствата од Брекзит, полесно влијаат на, топираат до публиката, затоа што се работи за работи што ни кажуваат прво луѓе што ги знаеме и на кои што предпоставката им веруваме, и затоа што се работи, што е исто многу значено, што новото време ни го донесе, не постои веќе, како се вика тоа, она публика. Публика, меѓутоа, како компактна целото општество, дека е публика, дека е јавност. Значи, фрагментирано е се на многу мали јавности и социјалните мрежи одговараа за така. Затоа што сите се собираме и разговараме, си правиме булебет со своји истомисленици. Таа играната програма е еднината, всушност.
и таа се исплати, таа ги носи парите. Сега, најпросто кажано, серија како што е Breaking Bad, да речеме, една епизода од серијата Breaking Bad чини од вопросек, чинала, всушност, затоа што не се снима веќе, вопросек околу 2,1 милиони долари. Значи, снимањето на една епизода. Меѓутоа, кога AMC ја емитува, таа е 50 минути епизода, 10 минути се оставени на реклама, AMC ги продава тие 10 минути реклама по цена од 400 и нешто илјади долари за 30 секунден блок. Што значи во тие 10 минути има такви 20 блокови, тоа се отприлика, еве да речеме дека дел од времето се користи и за промоција на другите програми што ги нуди AMC, продуцентот на Breaking Bad, дека најмалку 7 милиони долари AMC заработува за вложените 2,1 милиони. И тоа е економијата што ја тера продукцијата и од која што се финансираат и другите и вести и дебатни програми. Идената одината му, фрагментирана публика која што знае точно што сака и сака тоа што го сака да го гледа во тој момент или во моментот во кој што таа сака да му пристапи и да го гледа без интервенција од надвор, а сака тоа да е достапно по можност за што пониска цена. На полето на информирањето евидентно е дека ќе оди кон такво. Се ќе оди прво кон интернет и онлайн платформи. Весниците веќе на големо престануваат да се печатат, дури големи, значен, индипендент, да речеме, во Велика Британија, престанаа со своите печатени изданија, ода целосно на интернет, а на интернет содржините, вестите, информирањето, има хибридна форма. Како што е, меѓу другото, и Ноќен експрес. Ноќен експрес е номинално радиоемисија, меѓутоа, еве, ова интервју се снима видео, да, кое што се стрима емисијата и видеото како дел од емисијата, предпоставам намонтирано, се стрима на социјални мрежи, се стрима на преку интернет. Вие веќе работат луѓето на фрижидери, кои што ќе бидат поврзани на интернет, значи, Internet of Things, шо вели Маджо. Значи, се работи на фрижидери, миксери, за такви работи. Значи, вие технички ќе можете, додека си го подготвувате појадокот, на вашиот фрижидер да гледате утрински вести. Или да слушате музика и да проверите какво ќе биде времето и се што можете да проверите всушност на интернет и сега. Значи, некои футуролози велат дека веќе се работи на фотосензитивни материјали или фарми или тапети, не знам што ќе бидат, во кој што целиот дзид, овој вака што е пред мене тука, ќе биде екран. И во еден дел на екранот ќе имате, не знам, тикер со вашите берзански податоци, во еден со... Значи, се оди кон таа хибридизација, прво се да биде онлайн, како тоа ќе се одрази, значи, информациите, информираноста ќе биде исто така фрагментирана. Сите ќе слушаме оно што сакаме, ќе гледаме вестите што нас не интересираат, а не нужно вестите што сакаат некои центри на моќ овакви или онакви да ги слушнеме. Примерот со Велес покажува дека граѓаните денес, благодарение на интернет, е многу тешко да ги контролираш. Знаете, некој што седи во Велес, а прави вести, исклопува некаков сайт, што е наменет пресе за американска публика, е многу тешко за американските изборни власти да го контролираат. И Хилари Клинтон се немој. Освен на тој начин не да се протестат. Бидејќи се работи за интернет, регулаторни тела скоро да и не постојат. Меѓу другото, што се однесуваат на содржината. А тоа се покажи со нашите снимки, ќе ги забрниш, додека ќе влезат. Имено, знаете како, тоа се покажува, ние веќе подолго време зборуваме за тоа дали онлайн медиумите треба да влезат во закон, не треба да влезат во закон, да се дефинираат во закон, не се дефинираат во закон, ако се дефинираат како, да се дефинираат како тоа да гласи. Тоа се повеќе изгледа безпредметно. Затоа што вие можете да купите домен од било која држава, од некој депозитар, и таму добивувате вести за Македонија. Тоа наскоро ќе дојде и во телевизијата. Во Европската Унија тоа веќе се случува. Не мора, вие за да емитувате телевизија во Европската Унија, благодарение на директивата, нели, за аудио-аудиовизуелни услуги, не мора да се регистрирате или да побарате дозвола од локалниот. Се повеќе телевизии, мислам дека се регистрираат или во Луксембург, или во
Естонија, некои од балтичките, затоа што таму процедурата е наједноставна и е најефтина. И тоа не ги спречува да емитуваат било каде. Спорт клуб, каналите, што се емитуваат во Балканот, се регистрирани во Луксембург. Кај нас ние го имаме тој дополнителен проблем, што прво, затоа што сме мал пазар, цело време сме девијација од глобалните трендови и не ги следиме во таа смисла на тоа што е битно кум, нели, производство на играни содржини, на серии, на документарци. Нас телевизијата, поради политичката ситуација, така што е пред се била алатка за политичко информирање. Така се, ако можам така да кажам, ние цело време само влегуваат нови играчи. Она што мислам дека кај нас мора да се случи, не е нужно дека ќе се случи, затоа што ние веќе 20, најмалку 20 години очекуваме да се случи такво нешто, е консолидација на пазарот и практично обстанок на 2-3 големи играчи кои што би можеле да се развиваат во согласност со тоа што се глобални трендови. Ноќен експрес на канал 77.